Каматните стапки кои ги постигнавме се меѓу најповолните во однос на референтната вредност на Еуриборот во последните 20 години. За траншата со рок од 4 години каматата изнесува 3,875%, а за траншата со рок од 8 години 4,75%. Особено имајќи ги предвид актуелното високо ниво на Еуриборот, овие услови претставуваат најконкурентна цена на задолжувањето што државата ја има постигната во последните две децении. Со средствата обезбедени преку оваа еврообврзница предвидена во буџетот за 2026 година, ќе се изврши навремена исплата на еврообврзницата издадена во 2020 година во износ од 700 милиони евра, како и сервисирање на останатите обврски кои што доспеваат во тековната година. Издавањето на оваа еврообврзница е целосно проектирано и планирано во буџетот за 2026, како и во ревидираната стратегија за управување со јавниот долг. Ова значи дека иако номиналниот износ на задолжувањето изнесува 1 милијарда евра, во текот на 2026 година Министерството за финансии ќе изврши исплата на обврски по однос само на надворешниот долг од околу 893 милиони евра.